Ако еве констатираме дека нема доверба дека испорачува договорот, можеме да дадеме додатни механизми за следење на процесот, без да се прејудицира исходот на тие дебати, на тие разговори, на тие кои што може да се Во форма на патокази? И во форма на патоказ, при тоа сметаме дека не би требало тоа да биде дел од преговарачката рамка. Како би функционирало тоа? Билатерално ќе се договорат, Или билатерално, или во рамки на европскиот процес, меѓутоа сметам дека постои простор да се создаде поголема предвидливост. Може ли од ДУИ да тргне подривањето на стабилноста на оваа влада? Тука и таму се слушаат информации за тоа дека внатрешната поделба во партијата не е смирена и дека, да речеме, Изет Меджити и некои други пратеници би можеле дури да иницираат и интерпелација, па и конкретно за вас, па и за Артан Груби во собранието. Еве, јас можам да ве прашам вас дали ова ви изгледа различно од било кои други превирања во ДУИ во последните 20 години. ДУИ е жива партија.